Продлабочување на соработката меѓу Општина Македонска Каменица и Државниот инспекторат за техничка инспекција со цел подобрување на статусот на рударите беше главната тема на разговор на новиот градоначалник на Македонска Каменица Димчо Атанасовски со представници од инспекторатот. На средбата се разговараше и за рационалното искористување на минералните соровини во рудникот Саса со цел за продолжување на работниот век на рудникот, како и за условите под кои самите рудири ја извршуваат својата макотрпна работа. Се вели во објавата на Општина Македонска Каменица.